Посеријата неоправдани изговори на опозицијскиот лидер Зоран Заев за непредавање на прислушуваните материјали до Катица Јанева, освен што е прекрашен договорот од пржина, се поставува и прашањето дали специјалното јавно обвинителство се претвара во политички играч и продолжена рака на СДСМ, наместо тело задолжено за расветлување на криминал. Познавачите коментираат дека специјалната обвинителка се користи само како параван од страна на СДСМ и дека постојат законски механизми со кои Јанева може да дојде до материјалите. Специјалната јавна обвинителка, која е избрана од сите партии заеднички, треба во согласно со договорот од Пржино да најде начин да ги зема материјалите од опозицијата и од сите други кои поседуваат такви материјали. Постојат законски начини како тоа се прави и сите институции на системот може да ги користи за да ги прибави материјали. Со оглед на тоа дека сите предуслови за предавање на материјалите се исполнети, а Заев одбива да ги предаде, се отвара и сомнеш дека специјалната обвинителка тактизира со постапката за превземање на материјалите, смета професорката Иванка Додовска. Ако е веќе воспоставена и законски утврдена нејзината надлежност, точно е така, постојат механизми по кои што таа би можела да го изврши, значи преземањето на овие незаконски прибавени приватни телефонски разговори, и текако така остава сомнеш доколку не е ефективна во однос на тоа колка габаритна институција побара да ја биде конструирана, колкави финанси и сето тоа, се што вклучува целосна таа композиција, така што сметам дека постои времена тактичност која што може би таа се обидува во која да плива едноставно во ова целосна, да речам, не знам, папазијанија. Заев, освен што го прекраши јавно дадениот збор и законската обврска да ги предаде материјалите до обвинителството, изнесуваше и различни информации околу бројот на материјали кои ги поседува. Тој прво тврдеше дека се работи за 10.000 разговори, потоа дека се 20.000, за на крај да каже дека поседува 600.000 приватни телефонски разговори. Преку 10.000 разговори во континуитет со години на нас. Се прислушувани над 20.000. Од прилика 600.000 разговори. Ми објавивме 1.100. Дилемата околу тоа, дали постои договор меѓу Зоран Заев и Катица Јанева за непредавање на прислушуваните разговори, се отвори откако неделникот Фокус пласираше теза дека СДСМ прво ќе почека да види како специјалното јавно обвинителство се однесува кон притворените во Пуч, односно дали притворот ќе го замени со алтернативна мерка, а потоа ќе ги предаде материјалите. Неделникот објави и дека со ова се отвора можноста Верушевски, кој е прво обвинет во аферата Пуч, и Лазаревски да бидат ослободени од притвор.